Природата и чистиот воздух не знаат за ограничувања, па затоа и уживањето во нив треба да му биде достапно на секој човек. Утре наутро Преспа нема да биде само дестинација за викенд одмор, туку место каде што на дело ќе се покаже што значи вистинска инклузија. Со почеток во 9 часот и 30 минути во Претор стартува првата велосипедска тура Преспански авантури. Но ова не е уште едно обично рекреативно возење по брегот на езерото. Суштинската поента е да се докаже дека активниот туризам може и мора да ги сруши сите бариери. Главниот фокус на утрешниот настан е промоцијата на новиот пункт за изнајмување адаптирани велосипеди во Ресен. Ова не е еднократна акција за сликање, велат организаторите. Опремата ќе остане трајно достапна за лицата со попреченост и по завршување на турата, со што Преспа прави конкретен чекор кон тоа да стане инклузивна туристичка дестинација. Изнамуваме и адаптивни велосипеди за лица со попреченост во три вида, односно велосипед кој што е независен и е трицикл, и оние кои што имаат помали потешкотии од физички аспект и можат самостојно да функционираат, односно се возат во инвалидска количка, ќе можат да го управуваат тој велосипед. Тој ќе има исто така батерии, така што ќе биде олеснето неговото користење, дури и на подолги траси. Дополнително, втор тип на велосипеди се оние кои што се закачуваат на постоечка инвалидска количка и тука ќе имаме два вида на велосипеди кои што ќе бидат искористливи за различен тип на колички. И потоа третиот тип се електрични скутери, скутери кои што ќе може да се закачат на било која инвалидска количка, кои што исто така ќе имаат батерии и ќе може да се користат и на подолги стази. Маршрутата е рекреативна, од Претор до Сливница и назад, додека за завршницата е предвиден пикник, каде што секој присутен ќе може и практично да ја испроба адаптираната опрема. Поуката е јасна, додава Трипков. Убавините на Преспа му припаѓаат на секого еднакво. Затоа утре не се вози само за рекреација, туку за заедница во која никој не е оставен на маргините. Организираме настани кои што се од делот на арт терапија, меѓутоа и работилници за локални, регионални и меѓународни гости кои што сакаат да учат техники на бакрорез, како и нешто што освен паралелно на овие велосипеди за кои што зборуваме, ќе организираме исто така и Преспа ретрит, настан кој што очекуваме да трае во наредниот период и години нанапред и кој што Преспа ќе испромовира на вистина на едно повисоко ниво како квалитетна понуда за несекојдневни доживувања, како од туристички аспект, меѓутоа и од уметнички. Настанот е во организација на Здружението Equality заедно со Иднина на традицијата Ресен, како дел од проектот Магијата на Преспа во рамките на програмата EU for Преспа.